100 пати на ден. Сваќам, гледам во неа, а таа не до мене, кај кој знае. 100 пати на ден праќам иста молитва, но до небо ни до неа не стасува. 100 пати на ден гласот нејзинот звонува. 100 пати на ден буден ја сонувам, а душа јасно кажува. Срце трга прашина и под неа светлина. 100 пати на ден, 100 пати на ден се радувам, кога име јас си спомнувам. 100 пати на ден ке речам дека морам да заборавам. 100 пати на ден ке заплачам, солзи по неа не сокривам. Не знам зошто толку боли, а без неа не можам. 100 пати на ден. Шубо си го почнавме, Кај си, замера, кај си ве Дека си ве цимер. Конечно да се погодиме, човече. Се нешто, некои обврски, некои Немаш свирки, свадби, Шо работа. фестивали, Да, бе, емисии, да. други, ована. Абе, милион работи. Откажувања, закажувања, Сезони, брат, сезони, тоа е. сезони, тоа. Луѓето не знаат дека и цимери имаме бидено во живота. Цимери. Цели 2 дена. Цели 2 дена, Макфестовски. Макфестовски, да. Тогаш ти победи. Да, Со Макфестов, браво. со Макфест. Значи Цимеро ми победи, аз да не добив за настав за нешто или не беше та година. Не, наредната ќе да добив за сценски настав. Да, за сценски настав. Јас обично кај што има надпревари за пеење, за играње ми дават награди. Не, за пеењето како било. Или второ место. Да, или второ место, редовно втор сум. Чеши ти, Се шалам, ој. тоа, Што имаме звер? Снимаме, се трудиме. Цело време се работи. Се работи. Браво. Турбо по свирки, Да, на настапи, сега бев пред скоро време. месец дена на фестивал. Пред месец дена. Месец и нешто, отприлike. Така нешто, да. Бев на фестивал во Шубо. Црна Гора, со по. песната Змај, кој не ја чул, може да ја чуе слободно. Така, да се пуштите. Сега кога ќе маниш, кога ќе направиш некој спотче и тука и спотчето ќе ти го пуштиме Да, тука. може. Фала пуно. За мерак, таман работа. Фала ви. Кој ти ја правеше песната? Па, песната ја правеше Елена Ристевска, музика и текстот и плюс Ненад Тодоровски од Скопје, он исто правеше дел од музиката и аранжманот. Браво, браво, браво. Значи песи ти на Нина на Најна, Змај ти направи. Змај. И тоа баш ми направи Змај. Песниште, а? Песниште Змај. Браво, браво. Така да мислам дека ќе стигне полека, ама сигурно до слушателите и така. Браво, браво. За мерак, брат, за мерак. Значи нон-стоп си зафатен, имаш настани, имаш настапи, имаш чуда. Па има скоро секој викенд се пее некаде низ цела Македонија. Браво, кажи ми, свадбичиња, нешто такви работи, пееш, правиш? Одиме се. Одиш, да? Браво, сега Оди ми свадби ти годинава некако и како гости многу пати не викат, немојме да одиме на свадби, па уште ако свириш, тоа е хаос, не види. Да, па јас пеам на свадби тако принцип, малку понакај забавно. Да бе, да, забавниот дел, така. Забавниот дел, меѓутоа од страна убациш некои Да, бе, фала Богу. македонски песни народни, па може и некои од страна. Така, фала Богу, бе, брат. И така. Фала Богу. Интересно, во секој случај свадби. Кажи ми ти, Али јас се ти беше пронаоѓам извини. повеќе во кафиќи, клубови, така. Тоа е мојот цел. Добро се, ти така ти си годините да се Али разбериме. свадбичките, да ти кажам, Има време за добри се, свадбичиња, не? добри си, свадбички. Не се лоши. Не се ја? Изнегва по некој денар, така. Не е лошо, не е лошо. Знаеш, Да. од крај со крај. Јако, кажи ми, беше ти на некој од овие српските надпреварувања, бе? Така како да памтам. Епа да. Тогаш бев пред да освојам прво место на Макфес. Тал вечната 2019 пред цели 5 години. Тогаш нели се случи тоа на Макфес, а пред тоа бев у финалето на Звездите на Грант. Браво. И освоив 5 место. Браво. Тоа ми е
да ви кажам право, голема отскочна. Дефинитивно. Аз зборам за и за тука во Македонија, но и да те препознаваат во Србија, Црна Гора, Хрватска, Дефинитивно. Босна и така. Зато се ако беше пред месец дена на онакво на фестивал, че веќе те знат луѓето, не му си нов. И затоа освоив четврто место. Така. За малку. Пето, четврто, следниот пат, трето. За 3 години прво. Ами како? Са, добро да душа кај нас во Македонија почна со прво, сега ќе треба второ негде да ти дат, пошто нема каде потаму од прво. Може и второ, не е лош. Не е проблем. Нека дават чисто, не е проблем. Убаво, брат, убаво. Види, има некои луѓе, јас пример вечно втор сум. Мики исто оди долу и тој вечно втор. Јас не знам што е работата ние. Да, и он сега оди долу само со вторите места сме. И он сме. сега второ, да. Да, чеши ти. Звездите на гранд. Да, јако. Кажи ми, македонска музика си пееш на свирки секако. Шо барат поќе луѓето, бе? Барат македонско или ексиу поќе на кај северниот сосед сме свртени? Ќе бидам искрен, повеќе барат, си ја слушаат и нашата музика македонската, но повеќе барат српска музика. По последниот период тоа е Ацо Пејовиќ. Леле, да, вистина, од кобидна Ама стварно е филмот. господин човек. Не, нема збор, има песништа. Има само песништа и него го барат многу добар. Има песништа, јас од кој излезе филмот на Тома. И не знам, бев негде свирев, дали во Битола, дали појма немам. Може ли филмот? Уште го немав гледано филмот. И ми идат и ми викаат од Тома филмот, поноќ. Гледам, пример ти свириш Бруно Марс на моментот, разбираш? Нема допирна точка. И ги му викам, шо? Од кој? Од филмот Тома хит, мора да го знаеш поноќ. Немам појма, реков и ојдовме го гледавме филмот со сегашната тогаш девојка ми беше. Со жената. Голем поздрав на жена. И јас да си ја поздравам, оти љуфнав неколку емисија, немам поздравено, да не јадам метла да повратам. Јас мојата да ја поздравам, ама јас немам жена. До девојката твоја поздрав исто. И гледавме филмот, ја слушнав песната, стварно го песниште, ја толку треба да ја чуеш, еднаш ќе ја пробаш и ај сега на една од свирките ми вика некој поноќ ова, и са пак ти свириш нешто странско, ти е поноќ, ај реков за една смеја и му викаш поноќ е и почнуваат сите. Сите онака. Море, реков, што ти значело? А убави човек свадбичиња ќе ме натера, ти јас ќе почнам свадби да свирам, ќе си ја земе белјата после. Така се смеам со друга реден во Битола, ти не почниш да свириш, оти ќе ви ги земам свирките, реков, ако почнам, ќе си јас ако влезам во нештото, ќе влезам главечки, нема кај мене. Малце полека, директ. Со суморно јутро и тераме натаму. Низ градом се буди. Да. Браво. Чешите. Добро, значи чим си тераш и свадбичиња и клубчиња и све, значи зато немој да те добие човек. Јас времиња, не знам што работа, на година се договараме. Кога ми се договараме за емисија. Многу време се договараме и на крај успеавме, што е добро. Битно успеавме. Са другото, здравје Боже. Кажи ми, песничето што излезе на фестивалот, сигурно спот ќе си се спрема. Па планираме сега да снимаме едно спотче, меѓутоа паралелно правиме уште една песна. Шуго. Така да ќе видиме кога ќе оди, дали ќе држа многу неизвестност, дали не. Ајде. Се си бара, се што е квалитетно, да се створи нешто квалитетно си бара време. Така. Не може обтруп. Прав си, брат. Од друга страна, па и не треба нешто многу да се филозофира у музиката. Така. Секогаш е она наједноставно што ќе направиш, тоа најбоље поменува. Така е, прав си. Јас да ти кажам, порано многу поќе се замарав. Ќе комплицираме, ова ќе клајме, она ќе клајме. Симфонија. А на крајот на денот нема врска. Песните што се наједноставни, најмногу остануваат. Само да ти кажам, најмногу одлучува народот. Народот, што ќе му се свиѓа на народот тоа. А на народот вниманието му е 6 секунди, 15 максимум, едно стори му е вниманието. Што значи, не треба ништо комплицирање, треба да поедноставиш малку. Сега ги прават песните 2 минути, 2:20, 2:30. Ето е реклама, не е песна. Почнем да пеам. Ајде, тере.
Ние сме растени во време кај што беа по 5-6 минути песните. И више. И појќе, и тераш. Ако ти текна она Guns N' Roses, Да, November Rain. 8 минути. 8. И Justin Timberlake What Goes Around е исто 8 или 9 со се спотот, со се све 9 минути Да, негде. да, да. Но подолги беа песните дефинитивно. Значи битно ти си спремаш, си работиш нон стоп. Си спремам. Паралелно си ги работам свирките, концерти, некои Настани чуда, бе. пред големи што се поголеми звездите. Пеам пред нив, имам Шу. пеено пред Здравко Чолич, пред Супер. Цеца имам пеено, Супер. пред Амадеус Бранд. Браво. Заедно и бев гости на Карл Елша. Браво. Кажи ми, има пример кога ќе пееш така пред некој, имате правено после тоа муавет за во бекстејдж, Има, нешто да, договарано, ова, она, да ти кажат некој совет, нешто, не сваѓаш било што. Скроз муавет овака па како ти јас. Лабаво. Да, лабаво. Скроз За мера. добар муавет, да, за мера. И секој за музика, за животот, за пиар, за медиумите едно друго, Шу. за се живо и диво буквално. Тоа е убаво, брат, да споредиш искуство со некој што стварно направил огромна кариера. Здравко Чолич колку е скромен. Тоа е Да, Јас сум се браво, чудел. јас ги немам никој од нив запознаено во живо. скромен, значи алалвера. Браво. Многу. Браво, па зато, брат, зато и стигнал, Да, скромност. постигнал тоа што Само го постигнал. скромноста, не, тоа е мислам дека најголемата врлина на Така е, еден дефинитивно. човек, да. Дефинитивно. Дај да испееме нешто. Ајде, може. Многу почнавме да збориме. Да, многу нешто засериознивме многу. длибоките теми. Треба да заеме се од Здравко Чолич нешто испееме или сааш од наши нешто, некој Тоше Моше нешто. Што сааш да испееме? Може нешто, може и мојата омилена песна од Макфест, кога сме кај Макфест да идеме барем у тој стил. Кој? Која песна? Трајче Манев. Оу, Осамен. Таа ми е многу. осамен, ја пеев, ми се чини на идол неја. Сам сум во ноќта тиква ми дојде да речам, оти се зафркавав цело време и не се сеќавам дали го реков на камера, ама цело време ми идеше тиква да речам. Ја ќе кажам ќе мислам тиква. Оти се шалевме позади, знаеш, бекстејдж она, Да. сам сум во ноќта тиква и ќе си чукниш вака на тиквата. И кој излегов, жими се ми дојде тиква да речам. И мислам и дека го љуфнав едниот пат, само кој пат беше, не знам. Нема врска. Вика вака. Ајде. Сам сум во ноќ вативка и сонувам со очи отворени, ко слушам твојот шепот ми. Сонувам за дните поминати, за тебе веќе одминати, и како да сакаш да кажеш не. Што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, за кој ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Ти, што ми ја украде душата ти, што ми ја зароби младоста, зашто ќе патам во животот, за кого ќе дадам се. Песниче, човече. Песниште. Песниште. Ке ти велев и втората строфа, заборев дека истата строфа е после пак така, што технички ја испеавме и втората. У исто време. Тоа е песна, брат. Строфа, рефрен. И после строфа, да, рефрен. уште нешто. Маш и останва векој да траи. Тачно. Песниште имаше порано, се пееше поќе. Сега песните се поќе на Она нешто, на бит се поќе. Да. трап бит, нешто. Модерно. Би направил нешто такво, брат? И па сега што ми оваа змаја, она ми е малку Опа! у таа варијанта нешто трап, така нешто, ама па го има она балкански ошмек, где да волео сам тебе више и од себе, волео сам нешто. Браво. Волео сам, али интересно се. Браво. Има она оваа песна ми се многу свија затоа што ви има оној кетчи рефрен, она. Да на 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 на
Браво. И така си иде, и така. Браво. Значи технички пробваш да го инкорпорираш овој новиот стил во приказната, ама пак да си запееш, пошто... Да Браво. Нема гајле, бе, паѓа тука. Крши витно, мани и чашата после. Па! Ке се напијам од вода, ке се... Немој, ќе речат шо му туривме во чашата сега. Утре шок, вести, Мартинијан Кириловски. Извини, Опија. Мартинијан. Мартинијан. А сите Мартинијан ти Сите велат. Мартинијан бе. По. Кој ќе ме кажат Мартинијан, јас сам она. Знаете со поглед вака. Да. Она правилно Мартинијан. Мартинијан. Ете, гледаш? Мартинијан. И јас не знаев, а цимер ми беше 2 дена. Цели 2 дена. Значи Мартинијан Кириловски, опиен во телевизија ВТВ. Од вода. Што ли му турија во пијачката? И Еве, после тоа... и микрофонот ќе почне. Абе да, и тоа е насловот за сите да си речат кузна и шо има и после тоа читаш, пиеше вода, никому ништо и после нешто друго сосем темата. Да, така те прат со оди, насловите, да. Отварање. Ко мене што ми се јави друга еднаш ми вика, добро бе, вика, не ти е срам, вика, цимери сме, со него баш бевме цимери, не ми кажваш дека ќе се жениш, шо збораш бе, реков. И ај вика купи, не знам таму кој беше вестник, читам јас, Виктор Апостоловски ќе се жени, прашалник и звичник. Текстот врска да нема со женидба. Ко знае шо има нешто пишано таму, песната нова, не знам ова, не знам она. И му се јавам, му викам, зошто бе, шо вие луѓе вака правите? Ама ако тоа ги привлеква гледачите. Абе напре некој друго се жени, нешто да ме мора да е. Тоа е целта на новинарите, да привлечат гледачи. Е така е. Или читатели во Да, не е ни битно, не е ни битно дали е вистина нештото, битно е само да се привлечи народот. Ти пречи, имаш вака, си имал некојаш приказни некој што не се вистина за тебе објавени? Дали сум имал вака, она, баш скандал приказна, некоја сум немал, искрено, се некој она у граница на нормално. Да, ме имале повржувано со една девојка, со друга девојка, со трета девојка, со четврта девојка. Виден Мартинијан, да, со таа девојка. Да, оно нема врска, нема тоа. Да ти направат проблем дома, ме сваќаш. А не некои скандали јаки, пример, она што се на врвот скандалите, се уште нема, мада нема ни да ме чуди еден ден и тоа. Мада тоа е маркетички се, така да. Нормален дел од приказна. Од шоу бизнисот, нели? Да, не мене ми беше на пример чудно кога излегов од Идолот, често имаше некои такви, пошто тоаш имаше и покем такви пишани медиуми и често имаше некои ќе измислат нешто, јади Виктор салата по улица Македонија, врска да нема муабетот со ништо, разбира, нити сум јадел, нити е битно дали сум јадел, ама ти ќе го измислат нешто. Кузен со шо била салатата? Слика, нешто измонтирано, направено, ништо, разбираш, и демек, вау, папарацо ќе ти, кој папарацото нема врска со... Ама добро, значи, уште појако што сум имал повици, дај да наместиме папарацо фотка, му викам, ти се слушаш шо збораш, бе, другар, да наместиме нешто што не треба да е наместено, разбираш, ама така се прави, не ќам да се прави така, сакам да си види нормална приказна. Скромно се. Да, абе, брат, нема никош, не сме ние од тие типови на луѓе што ќе направам сега скандал или дај ќе нека пишат нешто за ова само за да ме има. Не мора да ме има ако нема за што да се напиши. Во ред, разбираш, не дека мора да пишат нон-стоп за да постоиш. Од време на време добро си. Нека има по нешто од време на време. Салата нешто. Салата ли, кебапчиња, ова, она. Од сите салати омилени кебапи ми се. Тимер. Во. Кажи ми, брат, пошто си имаш ти инака и северниот сосед, си имаш, те знаат луѓето, сегде ради Звезде Гранда, ради песни, ради така натаму. Кажи ми, имаш размислено некојаш да снимиш нешто во стил на јужниот сосед, пошто гледаме га, тоа е модерно кај северниот сосед сега. Сите така, сите земат некој примеси грчки таму. А си ги имаш ти? Таа исто и она пали. Ти спремен си ти. Види. Ја ги знам тие песми. Ки слушам и таа сега е многу хита у Грција.
пали, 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 на на на. Али ја немам врска ни што се пее, ни како да го пеам тоа. Едино да земам да го како се изговара, да го пишем и така. Порано така ги учеа луѓето, да. Така се шо, така ако сакаш да испееш пример. Да, Чекас. Искрено јас сакам грчката музика, ја сакам грчката култура исто, ја сакам. Така да па би пеел. Да. Зошто да не? Има многу пријатели од што се екипата за Евровизија што ги организира во Грција. Аха. Така да имам тројца пријатели таму и Те видиме некој ден Грција да представуваш ти, осетите работа. Знаеш кој ќе представува Македонија? Македонија не знаеме дали ќе оди за Грција кој Мартинијан Кириловски. Опа! Киријакис. Јако. Него таму. Името никако не го дава. Така, баре ние да не го даваме името. Тие Што го сменија, него. Нека го дават, ајде. Дека му врви таму. Не, да ви кажам искрено, за мене секогаш ќе Република Македонија. Фала Богу, брат. Значи нема бегање од тоа. Јас не знам. Јако е, пошто ние, пример, ајде, младите, не знам како се порастени, ние сме растени во Република Македонија. Возрастните биле кој во СФР, кој во Југославија, кој не знам што. Ние, нашите генерации, се буквално растени во Република Македонија. И се, како да го речиш поинаку, нешто токо... Виша сила. Така ти е, да, нема Виша сила. Да не навлегваме во тие леле, многу тешки води за тие да навлегваме. Да, би снимал и на грчки. Да, јас мене ми пошто многу е таа емотивна музика. И имат некои многу така е. Емотивен стил некои. И се многу музикални се и они. Да, многу музикални. брат, нема бегање од Балканот. Сите сме Пола српска естрада, пола и поише музика. Зато те прашав. Им се од Пошто се движиш натаму и дали ти дошло некогаш да и ти да земиш од тие примеси. Ми дошло дали премногу се скупи авторските права. На 10-11.000 евра. Да, за фркната. Тоа Ајде смислиме нешто ќе направиме што така се- што се гираш. Кажи ми што сакаш да му свирниме уште нешто, Ше нешто. нешто да направиме. Ако сакаш ќе го испочитуваме Тоше Бројски. Може да Може го на- спочитуваме, може. Во Одамна Косица од минатата емисија го немаме свирено, може да направиме нешто. Може. Од каде во Косово? Од Гемол, може? Гемол може. Заборави други очи, други нежни насмевки. Заборави ме натера да ги фрлам сите слики неизини, да расчистам со спомени, да ги барам цели ноќи твоите чекори, да копнеам со денови во коси да ти спијам, во зора да те будам, од твојот нежен допир да излудам, во коси да ти спијам, во зора да те будам, за тебе ако треба се да изгубам. Мора и трубата да наманим, иначе немаме трубата, брат. Јас дека вака обично само дам акустично последно, така ми е порајат малце. И кога ќе дојди вака некоја песна, сад не можеш да ќутиш и да трзаш, само нема поент. Дај сами од. Да, ама интересно е, знаеш. Интересно. Проблемот е едино што немаш одмор да си издишиш пејач, обично тука одмара малце, ти цело време трзаш, пееш, свириш, ама тоа е брат. Не е Тоа е едноставно. ќе Инструмент и пеење не е едноставно. За фркната, да. Јас пробав да свирам гитара, да научам. Малку учев еден краток период и толку.
постоја обврските едно друго и сега не знам да свирам, а сум овал да свирам ми појде и сакам пак да пробам затоа што сакам. Да бе, знаеш некој акордче да свириш вака 2-3? Па знам 2-3-4 акорди, Доста се. ама ништо спец. Знаеш? Ништо спец. Ау. Ништо спец. Преограđeni, ништо спец. Ништо си повлекли. ништо специјално. Така. Знаеш, што е најбитно кога ќе знаеш да свириш гитара, доста се 3-4 акорди. Ако знаеш да свириш, тебе ќе те заглават ти да свириш пример во друштвото и сите си фатат женски таму, ќе си одат, ќе си уживат и ти ќе си свириш на крајот сам тука, другите дремат таму си уживат во онаквото ти свириш. Најбитно е кога знаеш да свириш гитара, замена да имаш. Трзни 2-3 акорди, кажи му дека знаеш да свириш и после дај му на некој гитарата. Да бе, да. Или на свирки едно друго, две гитари. Само ја почнеш пеат, дај му за. Да бе, да, и нека пеат луѓето, Да, што е да, во врска. да. Цвер, фала ти многу што ми дојде. Фала Много ти, ми е мој мерак што конечно се погодивме, вака си попееме, малца се подружиме. И се надевам дека ти беше лабаво, пошто тоа е поентата на муабето. Атмосферата е топ, стварно ти благодарам уште еднаш и ти се Нема извинувам што толку време требаше да се Таман работа, брат. договориме, но сепак кога е договорено, Абе, јас те разбирам, мене ми е исто и со мене сега, пример, кога треба негде да се оди, е хаос, дур да погодиме термин. Да, терминчки едно друго. Ама тоа е, брат, да сме здрави и живи, битно да има убајни, вака да има музичиња, ќе се погодиме ни. И кога ќе имаш некој вака ново песниче спот, че ова она, пуштај одма да го клаваме да врти Нека го тука. гледаат Змај. Мојата нова така. песна Змај. Гледајте го змајот. Змајот кај што пее Змај. А така. за гитарава можеш ти да ми даваш приватни часови. Нема проблем, брат, кога сакаш. Еве, Договоривме. раката е пуштена, цената не ја кажавме. За цената ќе се договорим. Битно ова го договоривме. Сега колку ќе бараме, се шала. Еј, фала ти Звер што Фала ми многу за дојде. вас, уште еднаш. И луѓе, фала ви вас. Се надевам дека малце ве расположивме вака, ви направивме убаво се осеќате, пошто недела попладне за убаво осеќање, не е за ништо друго. Така, поздрав и имајте убав ден.